Почитувани гледачи, денеска е 13.7.2010 година. Денешен празник е Павлов ден. Нека им е честит на сите кои слават. Еве ги најавите за настаните на денот. Дали ребалансот ќе скрати 4 милиони денари од средствата предвидени за изградба на мостот на река Сушица? Како станав наркоман, проект кој ќе се реализира утре во Центарот за култура? Одржан етно саем Певчевски Павлов ден во Певчево. Културно-уметничкото друштво Бучин се врати со награда од Анкара. Ова беа кратките најави за денешните настани на денот. Вие проследете ги рекламите и секако прилозите кои што следуваат веднаш по нив.